мен най-големият предизвик беше да успеем да дойда на Олимпиадата, а там ми беше како предизвик да я представам достойно нашата държава. Я се викам Оливер Кунавски, имам 16 години и съм втора година в средното в гимназията Орци Николов. Изучил си сите появи и како тие се поврзани между четирите сфери на Земјата, т.е. геосфера, односно копното, хидросфера – водата, атмосфера – воздухот и биосфера, односно живиот свет. За практичен тест една од задачите ни беше да откриеме што карпе, имавме карпата пред нас, ни дадоа кацига, чеканче, лупа да видиме и ние треше, нашата задача беше да откриеме што карпа е, кои минерали има, кој состав, како била формирана. Би сакал да им препорачам на младите да веруваат во себе и во тоа што го посакуваат, да работат напорно кон тоа и дека целиот труд еден ден ќе им се исплати. Исто така би сакал да им препорачам и на институциите да пробаат колку што може да ги поддржат младите финансиски.